На депонијата Русино веќе два дена повторно активен е поголем пожар од кој се шири облак на загадување врз гостивар и околните населени места. Граѓаните во револт и гнев споделуваат фотографии и видеа на социјалните мрежи на кои се гледа дека состојбата станува застрашувачка и крајно алармантна. Од граѓанската иницијатива Стоп Русино овој месец двапати организираа протести. Пред само два дена преку дефиле со автомобили повеќе од 1000 граѓани побараа решавање на долгогодишниот проблем со депонијата Русино, кој овој период е актуелен поради постојаните пожари. После тој протест, ноќта, Русино повторно гореше, и тоа поинтензивно од предходните денови, и граѓаните го сватија тоа како одговор на протестот, и повторно се зголемија сомневањата дека ѓубриштето Русино некој го пали. Русино не може да биде општинска депонија, бидејќи нема ни капацитет, нема ни соодветна локација и според стратегијата на Македонија за постојање на регионални депонии, треба да се најде нова локација и да се изгради депонија според стандарди и да се заврши ова трујање на граѓаните од гостивар. Апелираме до сите надлежни институции да спроведат најпрво постапка за откривање на причините за пожарот и за горењето на Русино. Градоначалникот Арбен Таравари, кој го поддржа протестот против состојбата на Русино, рече дека општината нема ингеренции над депонијата, но поради постојаните пожари тие поднеле кривична пријава против непознат сторител. Иако знаете за пожарите што се ствараат таму, сме поднели кривична пријава за непознат причинител во депонијата Русино. Се обезбедивме и компанија која што веќе има поставено и камери и ја чуваат, меѓутоа тоа е огромна површина. Ја мислам дека намерно се наметнуваат пожари таму од одредени политички причини. Високо ниво на загаденост во Гостивар деновиве покажуваат и мерните станици на квалитет на воздухот. Гостиварци продолжуваат да се гушат од Русино, а трпението им е при крај. Доколку итно не се преземат конкретни чекори, се најавуваат порадикални мерки и блокади.